Од раководството на скијачкиот центар Попова шапка се надеваат дека деновиве, според прогнозите на метеоролозите, ќе има нови снежни врнежи, кои ќе бидат доволни викендов да започне скијачката сезона. Ситуацијата на Попова шапка, на ски центарот Попова шапка, моментално максимум има наврнато нова снежна покривка до 20 сантиметри снег, но не е доволно да се отвори скијачката сезона. Во тек е подготовка за сите стази на терените, машините се на терен. Се надеваме дека ќе падне доволно нова снежна покривка да се отвори викендот сезоната. Ако има нови количини снег, ќе работат сите ски лифтови и жичници, а за пуштање во употреба на новиот шестосет се чека дозвола од надлежното министерство. За почеток на ски сезоната би се отвориле Поток 1, Поток 2, Свети Илија, Ајдушка рамнина, аеродром и Терипашина. А дали ски билетите остануваат исти доколку почне сезоната? Да, ски билетите остануваат исти и годишните ски билети остануваат исти и цените остануваат исти. Покрај снежната покривка, мора да ни пристигне и употребната дозвола од Министерството за транспорт и врски, за да се пушти во употреба новата шестоседа. На Попова шапка, поради немање на доволно снег и во втората половина од зимата, сѐ уште не е започната официјално скијачката сезона.